Месец април ќе го заокружиме со променлива временска состојба, променливо облачно време во првата половина од денот и со сончеви периоди, но веќе во оваа втора половина од денот со повремени врнежи од дожд кои наместо се и поројни и пообилни. Со слична временска состојба го отпочнуваме и месец мај. Во најголемиот дел од Балканскиот полуостров ќе се задржи променливо облачно време, наместо и со повремени локални врнежи од дожд. Дневна температура во Загреб до 21 степен, Сараево 20 степени, Подгорица 23, Белград 22, како и во Тирана. Во Солун дневна температура до 18-тиот степен. И кај нас месец мај ќе го отпочнеме со променлива временска состојба, променливо облачно време, попладне на повеќе места со пороен дожд и засилен ветер, како и појава на грмотевици. Наместо овие процеси ќе бидат и поинтензивни, застапени во форма на невреме. Во Скопје утринска температура од 11 степени, дневна температура до 19-тиот степен, како и во Куманово и во Велес, во Тетово 18, Гостивар 16, Маврово со дневна прогнозирана температура до 13-тиот степен. Околу 13 степени во текот на денот и во Крушево, во Прилеп и Битола 17, Охрид 16, во Претор дневна прогнозирана температура до 15-тиот степен. Променлива временска состојба очекуваме и во југоисточниот дел од земјата. Дневна прогнозирана температура за Демир Капија 19 степени, во Кавадарци и Гевгелија 18, Дојран и Струмица 17, Радовиш за 1 степен пониско, односно дневна температура до 16-тиот степен. Берово сутринска температура од 6 степени, таму свежо и во текот на денот со дневна прогнозирана температура до 13-тиот степен, Крива Паланка 15, во Штип и Виница 18, Свети Николе утре со дневна прогнозирана температура до 19-тиот степен. Слична временска состојба ќе се задржи и во понеделник и вторник, ќе имаме повремени локални врнежи од дожд кои ќе бидат со послаб интензитет. Дневната температура останува иста и ќе се движи во интервал од 12 до 19 степени, а веќе од среда со потполно стабилизирање, повеќе сончеви периоди, како и пораст кај дневната температура. Но во утринските часови ќе биде нешто посвежо, ќе имаме утринска температура во интервал од 4 до 9 степени, дневната температура во интервал од 17 до 23 степени. Гледавте Метео. Останете на Телма и пријатно.